Pozdrav počitovani gledači. Najprej počnuvame so vestite od našava zemlja. Делегација од Бирото за јавна безбедност при Министерството за внатрешни работи на Република Северна Македонија, предводена од директорот Сашо Тласевски, во придружба на заменик директорот на Бирото за јавна безбедност Ариф Асани, помошник директорот Оливер Лукаровски и началникот на сектор за меѓународна полициска соработка Рефик Черими, оствари работна посета на полицијата на Република Албанија, каде што имаше средба со генералниот директор мајор Гладис Нано. На официјалната средба меѓу двете делегации се разговараше за продлабочување на соработката меѓу двете земји во борбата против организираниот криминал, корупцијата, перењето пари и тероризмот и борбата против трговијата со дрога. Генералниот директор Нано посочи дека меѓусебната соработка на двете министерства е одлична како за оперативни прашања, така и за други елементи на заедничката борба против криминалот, така што оваа средба само дополнително ќе ја продлабочи и зајакне. Меѓу другото, како области за понатамашната соработка беа посочени борбата против тероризмот и перењето пари како еден важен показател за безбедноста на државите. А воедно генералниот директор Нано посочи дека борбата со трговијата со дрога била и останува главен приоритет за полицијата на Република Албанија. На крајот од средбата двете страни искажале уверување дека и во иднина соработката меѓу двете министерства ќе се интензивира во насока на заеднички оперативни и истражни дејства во делот на меѓународни прашања и борбата против тероризмот, борбата против организираниот криминал и перењето пари. Во врска со појавени спекулации во јавноста за нови заемни документи меѓу Северна Македонија и Бугарија, дозволете да информирам дека Министерството за надворешни работи со внимание го следи процесот на формирање на службената влада на Република Бугарија и развојот на внатрешните и надворешните политики, при што охрабрува значајниот фокус што се придава на нашите билатерални односи како важен елемент и на новата влада, се вели меѓу другото по сообщението на Министерството за надворешни работи. Од таму информира дека сите појавени информации за внатрешната поставеност, за начинот на организација, акцијските планови и приоритетите на новата влада се внатрешна работа на Република Бугарија и тие не се представуваат резултат од меѓусебните разговори. Од тука сакаме да ги отфрлиме сите наводи дека се подготвуваат нови обврски за двете држави надвор од договорените принципи во меѓусебниот протокол, кои значат прво реципроцитет во рамките на преземените обврски, како и автономија на заедничката мултидисциплинарна експертска комисија за историски и образовни прашања, велат од Министерството за надворешни работи. Сообраќајот на државните патишта се одвива непречено, по претежно суви коловози. Интензитетот на сообраќајот на патните правци надвор од градските средини е зголемен. Автомото сојузот на Македонија соопшти дека на граничен премин Табановце времето на чекање за влез во државата е околу 1 час, а на граничниот премин Богородица за излез од државата се чека околу 30 минути. На останатите гранични премини од македонска страна нема подолги задржувања за влез и излез од државата. Автомото сојузот на Македонија информира дека од 9 до 20 август 2022 година патниот правец Крстосница Маврово Галичник П2238 сообраќајот ќе биде во прекин помеѓу 10 и 16 часот поради асфалтирање. Градежните работи ќе се изведуваат само во работни денови. Тоа беа вестите од нашата земја. Продолжуваме со вестите од нашиот регион. На последната седница на Советот на Општина Дебар, на која доби зелено светло од луката за дополнително задолжување со средства добиени од Меѓународната банка за обнова и развој, се очекува намалку во 5 селски населби да започне собирањето на сметот. На седницата со која раководеше председателот на Советот Фуад Спахиу, меѓу другото е нагласено дека собирањето на сметот ќе биде на организиран начин од страна на јавното комунално предпријатие Стандард од Дебар. Станува збор за собирање на сметот од селските населби Могорче, Долно Косоврасти, Горно Косоврасти, Джепиште и Отишани. Но можно е да се прошири бројот на селата каде ќе се собира сметот. На седницата на Советот е нагласено дека со обезбедувањето на уште еден нов камион за собирање на смет, ќе се собира сметот и нема да се создаваат диви депонии кои потоа представуваат проблем за животната средина. Општина Дебар обезбеди средства за плаќање 20 спасувачи на водите на Дебарското езеро.
На плажите покрај Дебарското езеро секојдневно спасувачите ја надгледуваат состојбата бидејќи голем е бројот на млади кои овие денови со високи температури се разладуваат во Дебарското езеро. Во разговорот што го имаме со двајцата спасувачи, бевме информирани дека едно повозрасно лице имало големи проблеми во водите на Дебарското езеро, за што успешно интервенирале спасувачите. Големиот број на млади кои се разладуваат во водите на Дебарското езеро ја поздравуваат одлуката за поставување на спасувачи на Дебарското езеро. На граничниот премин Блато на македонско-албанската граница кај Девар видно е зголемена фреквенцијата на патници и тоа во двете страни од границата, во влез и излез. Според надлежните гранични служби кон Албанија, секој дневно се зголемува бројот на патници македонски државјани кои патуваат на летување во познатите албански летувалишта. Исто така голем е бројот и на наши сограѓани кои патуваат во пограничните населени места, како што се Маќелара, Пешкопеа, Булчиза и други. Слична е и состојбата и на граничниот премин Џепиште-Требиште. И на овој премин на македонско-албанската граница во овие летни денови е зголемен бројот на патници како на влез, така и на излез. Во општините Дебар и Центар Жупа моментално бројот на активни пациенти на COVID-19 е 31. Според здравствените институции вчера се регистрирани два нови случаи позитивни на COVID-19 и тоа во Дебар. Пациентите имаат лесни епидемиолошки симптоми. Истите извори наведуваат дека 4 лица од Дебар се оздравени. Од почетокот на пандемијата до денес регистрирани се вкупно 1772 лица позитивни на COVID-19. Управата на детската градинка Брешија во Дебар информираше дека голем е интересот за запишување на деца од страна на родители во градинката во Дебар. Управата на Брешија нагласува дека се преземени сите активности со цел бројот на децата кои ќе бидат примени во градинката да имаат одлични услови за дневен престој. Истите извори додаваат дека во градинката Брешија има место за сместување на над 300 деца во повеќе категории на возрасти. И оваа година се очекува видно да се зголемува бројот на интересот бидејќи поради пандемијата од над 300 деца опадна видно бројот на децата, таа бројка изнесуваше околу 200. Сега кога се чувствува подобрување на епидемиолошката состојба, повторно се очекува таа бројка да биде над 300. И оваа година има квота за деца роми кои ќе бидат ослободени од партиципација. Почитувани гледачи, тоа беа вестите на телевизија 3. Пријатно.